Судот ќе одлучува за предметот за СЈО, која ќе биде подготвен со својата стручна анализа. За да донесе квалитетна и уставно-судска издржана одлука, судот мора да собере и да истражи разни факти и уставно-судска практика. Се работи за закон што треба да се процени дали е во согласно со Уставот. Не се проценува дали тој во согласно со интересите на тие што се закануваат, се противат и му кажуваат на судот каква одлука да донесе. Се проценува уставноста, а не се проценуваат желбите, вели претседателката на Уставниот суд Елена Гошева во интервјута за новиот број на Неделникот Република. По однос на тоа дека некои даваат слободни толкувања на Уставот, сакам само да укажам на тоа дека единствениот орган во државата што има надлежност да врши интерпретација на уставните норми е Уставниот суд. Судот ќе одлучува за сите, а не само за предметот во врска со СЈО, која ќе биде подготвен со својата стручна анализа. Во врска со тензиите за конкретниот предмет што ме прашувате, се производ на субјектите што имаат зацртано политички активности и затоа сакаат да го забрзаат ова прашање, а исходот на одлуката отворено го бараат. Уставниот суд не е институционален суд. Уставниот суд работи по поднесени иницијативи или кога сам ќе оцени дали да одлучува по некој пропис. Од тука роковите во деловникот на Уставниот суд на Република Македонија се за начинот на кој ќе работи судот со предметите, но тоа не се процесни рокови, поради кои овој суд е должен пред јавноста да исфрла одлука. Туку аналитиката е основа на одлуките на судот. Таа треба да е квалитетна и уставно основана. Сепак судот во голем дел работи ажурно и нема многу заостанати предмети на подолг рок, вели претседателката на Уставниот суд Елена Гошева.